83 годишниот папа Франциск пристигна во Скопје. Папата причекан од председателот на државата Ѓорги Иванов и премиерот Зоран Заев, заедно со државна делегација. Двајцата државници заедно рамо до рамо, насмејани го причекаа папата Франциск, традиционално со сол и леп во духот на македонската традиција. Прво со сол, а потоа една векна од лебот, ја подели на три дела. Првата ја даде на премиерот, по него председателот, а папата на крај го вкуси лебот по комбинација со сол. Сите патишта беа отворени кон главниот град. Со високо ниво на безбедност. Првата посета во Скопје беше вилата водно кај председателот Иванов. По обраќањето тој замина во спомен куќата Мајка Тереза, која пред три години во Ватикан беше прогласена за светица. Куќата на Мајка Тереза, символот на обединувањето на сите луѓе, беше токму местото каде папата се сретна со верските лидери. Со солзи во очите возбудени од среќа, со неверување, неколку мина сиромашни болни го допреа човекот, кому му ги кажаа маките, но изразија голема благодарност до католичката црква во Скопје и сестринството. Кога бев пропуштена сама на себе, да одбирам дали да го донесам на овој свет моето бебе или дали да го абортирам, јас го одбрав животот, зашто чувствував и знаев дека Господ е тука со нас, дека нема да не остави, дека мене ќе ми дава сила за да го издржам секој тежок чекор и дека моето дете ќе биде добро. Јас сум христијанка, православна вероисповед. Чесните сестри никогаш не настојува тоа да се смени. Папата со папа мобилот тргна низ улицата Македонија до площадот. Посетителите позади оградите срекни што го живеат убавиот момент во Скопје, да се собере народ за нешто убаво, момент кој ќе го паметат целиот живот. Артан Гојчаин од Црна Гора специјално дошол да го види поглаварот, среќен што како католик доживел да присуствува на миса на папата Франциск. Гости имаше од Хрватска, меѓу кои и екс-премиерката на Хрватска, Јадранка Косор. Надам се да ќе Македонија дати едно позитивно мишљење и биде нека користи од негове посете во Македонија. Oh, it's great that he's come to a country which has such a small Catholic population, so it's nice that he makes the efforts with everybody. Преубаво, тоа се случува еднаш во животот. Мислам и во Ватикан да бев, немаше така да го видам толку од близко. Па многу значи, али поише ќе значиш ако беше ова малку порано. Площадот Македонија беше како море со народ. Присуствуваа околу 15.000 луѓе и 300 новинарски екипи од целиот свет. Звукот на оргулите ја најавија мисата, а ветрот кој не стивнуваше, го ширеше мирисот на темјанот. Мисата траеше скоро 2 часа и имаше и причесна. Папата Франциск го спомна модерниот начин на живот, кој не направил затвореници. Луѓето живеат во виртуалност, а го забораваат чувството на реалност. Навикнати сме да го јадиме тврдиот леп на дезинформацијата, и завршивме како затвореници на дискредитацијата на етикетите и презирот. Верувавме дека конформизмот ќе ја намали нашата жед и завршивме напоени со рамнодушност и безчувствителност. Се нахранивме со раскошни и големи соништа и завршивме со јадење, одвратност, затвореност и осаменост. Тој од Скопје како град на Светата Мајка Тереза порача да се следи незиното дело како пример за братството, милосрдието и сочувството меѓу луѓето. Папата Франциск роден е на 17 декември 1936 година во Аргентина, како Хорхе Марио Берголјо. Франциск е 266-тиот папа, кој застанал на чело на католичките верници и се опишува како најпрогресивен папа досега. Франциск е страствен навивач на фудбалскиот клуб Сен Лоренцо од Аргентина, а пред да се насочи во религијата, бил голем љубител и добар танцувач. Во јавните говори, тој често зборува за социјалната правда, улогата на жените во општеството и сиромаштијата.